И добар ден сте, еве уште едно ново видео на Маседонен Брз. Денес ќе снимам како предвидување на четвртфинале Лига на Шампиони. Така да во видеова ќе го, мислам, го снимам во недела, додека ждрепката беше во петок, така да можеме да започнеме. Се извинувам поради тоа што може нема поред за да ги кажеме преварите. Така да одиме, да, ајде да започнеме. Така да, кој според мене прв пар ќе го предвидуваме Барселона Рома. Според мене мислам дека Барселона ќе оди тоа 1000%, според мене. Така Рома тука ќе биде аутсайдер, но никако не треба да се подценуваат Рома. И така да според мене Барселона ќе биде првиот полуфиналист. Така да одиме со вториот пар. Првиот пар кој ќе го предвидуваме е Ювентус Реал Мадрид. Така, Ювентус Реал Мадрид ова ќе биде најако такмица, мислам, од четвртфиналето воопшто. И за жал во четвртфиналето ќе има само две утакмици кои ќе бидат така интересни, и тоа ептен. Носно тоа ќе биде следниот пар и овој пар, односно овој пар Ювентус Реал Мадрид и Ливерпул Манчестер Сити. Тие две утакмици ќе бидат најинтересни. Така да одиме, според мене ја мислам дека ова ќе биде епта некоја утакмица, но мислам дека Јувентус има јака одбрана, но како што приметив, Ювентус дома против Тотехем не играше до толку добро, а на гостите дека доминираше, не престана да доминира. Така да ај ќе го ставам пак Ювентус. Така да и прошлиот пат стај дека Реал ќе губи, но на крај успа да победи. Така да се извинувам ако и овој пат не успам да го погодам предвидувањето, на пример прошлиот пат сте дека ПСЖ ќе оди и очеков дека ПСЖ многу потрошиа пари со цел да бидат шампиони во Европа. И така да ја мислам дека Јувентус ќе оди, иако може ќе сгрешам. Така да пишете во коментари ако имате замерка некоја. Така да одиме со следен пар. И одиме со третиот пар. Третиот пар е Ливерпул Манчестер Сити. Таа мислам овде дека Ливерпул ќе оди, иако и таа ќе биде многу изначена утакмица како што ќе биде Ювентус Реал Мадрид. Но овде сепак ќе биде англиски фудбал, ист тип на фудбал ќе играат и двете страни. Мада италијанскиот и шпанскиот е ист фудбал, барам сличен, ако не е ист. Така да одиме со, ја мислам тука дека Ливерпул ќе оди и одиме со последниот пар, така да се гледаме до тогаш. И последниот пар е Севиља Бајерн Михен. Тука според мене мислам дека Бајерн Михен ќе оди, иако и тука може ќе биде интересно. Па тука станува збор за два различни типа на фудбал. Така да друго е германски, а друго е шпански фудбал. И тука мислам дека Бајерн Михен ќе биде последниот полуфиналист, односно четвртиот полуфиналист. Така да И така да ова ќе биде се за видео на Маседонен Брз, ако се допадна лайк, ако не дизлайк, сабскрајбнете се, немам друго што ви кажам. Се гледаме во наредна прилика и до тогаш. Чао.